Мили Миле, Мили Маки, песната Ех Нашинче. Еве овде во гора на Месут Исламович. Ех Нашинче, Медо Горанин, внук Доклески, крв мој ги свири очи Шарпланина, ги скрвави градне градушка, ги срони на овја мрак, на плачени камен, ги облизни, ги здрочих, деница го сјачи здрак. Преко планина муа севна витрушка, летна песна твоа, јела ми махна со јен облак, жив ходи со мртвого, пилича ситно пујет, вранајчице за путници кажујет, на месечина кучица увивае, вуцирујет, од бука летна јено пиле шарено, почина набијанец, на крила му тежи јена туга, на срце јен камен јена дъга, пред себе њен трак, зад себе јена пруга, јена пруга дълга. Ете, тоа се Хомеровите дактилски песни на назив Докле. Тоа е тој Хомеров дактил кој е својствен и денеска во современиот македонски јазик, а кој не може да се направи ниту во албанскиот, ниту во грчкиот, ниту во српскиот, ниту во бугарскиот. И тоа покажува дека дактилите како метричка стапка што ги има во ората кај македонците, рам пам пам, рам пам пам, нели се живи во зборовите, во живиот јазик. Еве уште една песна, Свејено и још во срце му е мгливо, јесен роси врне, нема да престане дош, буре несвес врњиво тресен, све се крне, од тога свејено још на простор сврзе трнљиво свесен, нема да се трне, длбоко га врени рана ноќ. Она гуга, гуга, бела гуска, бела јеребица, здрак га бие, она спие, бела була, бела голубица, пах га љуба, она гуга. Ти не стигна, пролеч пройде, ти не дојде, неразвиено лето летна, ти несветна, све исушено. Јесен, јесен јекна, ја се спекна, исхрдјавено. Зима, зина, ти не стигна, мраз оледено. Ето тие се тие кратки нијанси, рам, пам, пам, рам, пам, пам.
гневот обожице, спеј го на хомеровиот метрички ритам кој зборува за една обредна македонска народна култура. Левите и десните дактили, например, кои одврзувале и заврзувале. И тоа е траен белек, метрички белек во македонската култура, кој не може да се пребрише. Како што не можат гораните, помаците, турбешите, нашинците да се одродат од Македонија, бидејќи нивната култура е таа. Тоа е тој дактил кој го има во јазикот. Во српскиот јазик има трохе, и во грчкиот има пеани, во албанскиот има јамб, во бугарскиот има јамб, и во македонскиот има јамб. Во охридските народни песни «Деспина ке ја грабаме». Еве уште една песна. «Наше је и небо». «Голубици гу-гу и го накити си ружица». Ке да га најдем карафил црвен. Видете го тој јазик. Месечина оснеджи стребро на нас. Се стури, се скрих, кроз грано и загина. Јабука га тури цвече, врза зрно, страхој ги покри. Глуха дуба, доба, не чух, не видо, ноческа наш је свет, звезде сијано, ведро и ведро, ноческа наше је небо. Уште една, само ти. Празно, празна, празнетица. Ништо не може да ми го нацрпе срце. Глок, глухо, мада ти, само ти. Пусто, повжек, пот, патеница, ниен лад не може да ми го олади срце. Солј, сухо, само ти, само ти. Уште една, ка се развива врба, свека се дојде пролеч, ка се развива врба, ми се фотнуе јена туга, хојлија го ваби дождец, срце ми рипа мрда, за тебе ми пује, ми гуга. Све ка ќе дојде пролеч, ка се развива врба, се вреди, се крвави рана, во глава витех болес, пискот, гром, удара, шврха, радост, наносило ми јаха. Видете ги тие метрички стапки кои се тенки, кревки, и одеднаш го има тој дамар помеѓу зурлата и тапанот. Таа свадба која ние ја истражуваме, македонската драма, најстарата обредна форма на Кокино преку Дионисовиот театар, античкиот македонски театар, потоа Апостол Павле, потоа сите оние метрички стапки, па Орфе што им ги дарувал словата на македонците, па македонецот Пиер кој го воел култот кон деветте музи, па Аристотел со реториката. И сето тоа Климент и Наум, Кирил и Методи, видете, тоа е една цела филозофија, заедништо со Семокниот Бог, обредно пење, славење, играње за Бог, македонската култура која е длабока врска со Семокниот Татко и неговиот син Исус Христос. И тоа не може да се избрише. Те викам, длабоко све ечи бучало од паспалј бели сет, окиц
zabrajenica, klopotaljke, zrno do zrno. Te vikam, još te čekam, v mua planina. Pesna ga odsipujet, ga gljta kamen, da se zarani duša so ljuba, ga frlja. Vodeničar od lisje, kitijena mlanestica. Vidjeti vi tije pesni koji nema početok i kraj, koji ima to jedna dlaboka suštinska vrska, te čekam. Iako pane sneg noća i da oblječe ledica šuma gola, ja jope te čekam da dojdeš, pretužen ka sefte panti, muđuna zima zamrznatica počna, ako ne ti se odvikam pofić pred zora, ako ne mi se zaljepiš, smolješ, ljuba za proleć će prefte. Eto, to je naziv Dokle. To je ta knjiga koja je promovirav na jedni jer makedonski slavi koji zažal gi u kina. Eto, svega ovdje vo gora ko spotnuvame povtorno toj moment. Na ljubi go svoj odbližen kako sebe si vo makedonskata kultura. Da ne se zabranuva Makedonije, makedoncite. Posebno koga našite političari zaradi par ili odredana lična korist i pol za srebro ljubije kje go prodadat svoj od narod. Ka se zvirujet oči od žalos. Stanite vo gluho doba, vo jesen, kadava duša. Kapanuje lis, koga panja lis je to, kapanuje lis, da se obidite. Ka se zvirujet oči od žalost. Se zaviruvaat očite od žalost. Evo što jedna, mi izbega ka pod ljet. Kako pod ljet mu izbega. Mi izbega ka pod ljet. Ja sirota za tebe. Če osneđuje, če se stopi sneg. Jesene mglje ke mene. Mi izbega ka pod ljet. Ja gruba, gruba, bez tebe. Proleć će se razviva. So red po red. Vrha i pustina ke mene. Mi izbega ka pod ljed. Ja crna za tebe. Če ogriva i će zahođa svet. Za ranke i mrat, mrak ke mene. Mi izbega ka pod ljet. Ja tužna za tebe. Ljuba će cvte, će vrzuje ljep. Ja stradna za seme. Fenomenalna pesna. Ušte jedna je naziv Dokle. Ja sirota bez planina. Mislim deka ovo je prokleta bedo. Siromaštija veli. Bedna, obedena. Kam mi ga pobari srce? Ne li ti stasa nebo vedrina? O Božence, o Božence, ja sirota me ostaji bez planina. Bez planina, to je naziv Dokle. Nije ne uspjevatno da se sretneme. To je svega se predstavi pred Bog. No to se tije pesni. Ima jedna interesna knjiga. Enciklopedijsko posmatranje nabljuljuvanje na Kuks. Homerski odeg vo Kuks. Pesni Udarna brigada. Pesni vo kolinata na Kuks i taka natamo. To se tije pesni koji pađat od Dorfe, od Miskijot makedonski car, pađat od Kokinskata kota. Od ta potreba da se sojediniš so духовниот свет со својот татко на небесата, од потребата на
da se slavi, da se proslavuje. Za sojedinovanje su se mokni od Bog. I zato sme ni ovde ogora. I se nadajam дека Министерството за култура ќе порасне, ќе ги врати тие македонски слави кои веќе 30-тина години се случува, кои не поврзуваа во Божиот закон на љубовта, љуби го својот ближен како самиот себе си. Ние зборуваме за тој принцип, а кој е тој што сака да ни забрани? Да го љубам мојот брат во Бугарија, во Албанија, во Косово, во Грција, во Србија или било каде во светот. Тоа е сатанска стратегија и не е добро да се согласуваат водачите на народот. Така го водите целиот народ во јама, тоа што слепи водачи. И јас велам не за поделбата, да за љубовта меѓу македонците и за сите луѓе. Амин до Божиот Царство Небесно. Треба да се врви напред. Да се разбираат и почитуваат и другите. Треба да се верува, да се има срце за разбирање и слобода, да бидеме луѓе, да си подадеме раце, да ги укинеме границите, да им се радуваме на летот на птиците, да не ги браниме и да не ги забрануваме јазиците. Ист народ од крв и месо живее и таму, и ваму, и тука, и овде, и онаму. Исти души, исти думи, песни, ора, адети. Зошто мраза? Војни, неслога, завист, мракобесие, едни наспроти други во безбожништво, клето, раздори, делби, погроми, зошто? Една душа имаме, сите дарувана од Бога, еден здив, еден живот. Во исти свет си веруваме, на ист Бог му се молиме, свети Кирил и Методија, Свети Климент и Наум, Свети Сава Ангелари, Гораст, Петочислениците, Свети Јован Рилски, Свети Гаврил Лесновски, Свети Прохор Пчински, Свети Јоаким Осоговски, Роженскиот манастир, Мајка Ванѓа и другите кои би требало да не поврзуваат со верба, љубов и надеж во идниот ден и право на љубов. Да ја пронајдеме љубовта во нашите срца, да простуваме, да се собераме повторно во оваа света и древна земја под сонцето на Свети Илија Златниот како соседи, браќа, роднини, луѓе, пријатели, песни и ора, зурли, тапани, навли, дудуци, гајди и кавали, развејте ги ората славни од прадедовци, дајте вино. Дајте вино проклокотено да славиме, да славосуваме, како што му доликува на народот, на народов, на народон, таму, ваму, онаму, овде, онде. И во нас самите, срце и душа, о Господи, дарувај ни разбирање и љубов на народот Господов Божји, да играме, да пееме, да љубиме со сето срце и душата ни, да се радуваме и да се смееме сложно по Божји ред и поред, да живееме и да се почитуваме. А да го слушнеме сега овој прекрасен, архаичен, древен македонски јазик. Кн дивојка, два голуба јен бев за свес ноќ, црнујет за несвес зора, од потмишке ги пушти кън дивојка, ги испрати в муа планина, таму пролетаха да се гнездат, при корито јено киќе, јена црепна, јено сечило, јена пиројка, млечна месечина, јена мелјајка, мајрамица, милојка, га оплави со стребро гора. Пиле шарено, најдлег пут дучекду чујека, непресекнат преход од живот на мреж, туга изврквено, три шуме, црно море и три падине, од јунака до љуба, џигер побарено.
sedom reke i sedom gradine, od sestra do brata, oko obaljeno, devet planine, od sina do majka, srce prevareno. Torbeši. Tuga torba, po putišta putniga veži, golet golića, glaž gof na gnezdo teži, da ga drži, šari šar planina jat, tutulj tutka je, mrglje predet i suka je pat. Ljeste Nagorevo gora, a saka čujete jedna pesna, ka Grgori izvor, popot zemna jedna tuga, jeno srce, ka puca ka se kine, od džiger jedna ufka, ljezite Nagorevo gora, zajnepa, halmore kurto kurtence, gavresna. Ime mi je Muka, mua planina, ime ga imav močelo, prevareno vojat, vojen pat i jedna dga, nego go čuva jedno srce, svako dere jen šar svaku aguba, svaka vrhunka i svako prdence, ime neizino ga nosim i ja, so nego ja pozvana jena tuga, guzuje svirala, goredit nibet go guga, neizine i ugasnala zvezda, nezajdeno srnce, pozlat zlatnovo nebo, nah ga vika je Muka. Svejeno i još. Vo srce mu je mgljivo, jesen rosi, vrne, nema da prestane doš, bure nesve zvrnjivo, tresen, sve se krne, od toga svejeno i još, na prostor svrze, trnjivo svesen, nema da se trne, dlboko ga vredi rana noć. Se kotim, krušim nešto mi težat kljepalica. Vo pepev sve mi se briši jen šar, vo klanik se kotet sve prašinice, za sve što tu je svitka po jen dar. Se kotim, vo pleven mi lupa čelo, kakva jeno vrapče na prozor mi čuka. Nadvor ništo ne se viđi, sve je belo, vrne i duje mečava ga suka. Se kotim, me vrti jedna dremka, jen ljeptir kakve mi nuša oko lampa. Nadvor lšti ogrijalo pret mene senka, naljuzgalo staro i haro, jezla i hanka. Se kotim me heljka, cacko jen son, jena jabuka kakva me vabi potlatka. Kroz poprač se širi svil jedan tron, nadvor dim i mgla, ne se viđi njena šarka. Ime mi je Muka, mua planina, ime go ima vo čelo, prevareno vojat, vojen pat i jena dga, nego go čuva jeno srce, svako dere jen šar svaku aguba, svaka vrhunka i svako brce, ime njezino go nosim i ja. So nego ja poznaje jedna tuga, go zvuje svirla, go redi nibet go guga, neize ne ugasnala zvezda, nejazdeno sunce, pozlat zlatnovo nebo, nah ga vika je Muka. More, more, te kažujet široko, mua planina, a još pojče. Samo jedna moma bosa prošla preko nah, odbirala deteljina, da narani dva koni bratove, da nakiti svatoji, za mlanesta preko more, idem ja od visoko, pred tebe so svetromče, te vido, te meni so jedno oko odmah, so bela anđelina, da ne se zadlži crevo vekovi, da ne se zamesit radoji, svat ti som pregaziv od kole. Ja nesu narcis,
Не сум нарцис, засакан со себе. Штом сум се вратив со цвече, токо сум песна горска. Савза вруче шо прача, јен жалос, јен јад, јена туга. Душа што гутка здрак, радос што пречекуе јена друга. Не сум нарцис, најпристално цвече, сум дрен врзгуљав развиен во карпа. Под бука из привода ладна, голуб што почиње на клепалице луде, ластојца што нуша чуе кесоној. Ја сум песна горска, дивна горска карпа. Ја не сум нарцис. Муа планина со овие карфи се вади. Во муа планина овие карф тече. Каче умрем, да не чините че загинем. Закопите ме во муа планина. Че видите, ако не вникне јена песна, ако не се развие чичок јен врба, ако не се врзе брест, јена врзгуљца тврда че вигнуе. Ако не ви се напучи во мозок јена грба. Око мига дъга дига цвече пратено, голуб гуга тужи туга око шарено, спомен хичка срце зипка пиле шарено, потка врба вера врза гора зелено, роси роса, бедна боса, џигер барено.